Јас сум Давид Михаиловски, овогодинашниот победник на натпреварот Balkan Voices, кој се одржа во Бугарија. И само сакам да искажам големо задоволство и голема благодарност до нашето училиште и до нашиот ментор, професорката Желјанка Демирова, и моите соучесници, кои што исто така постигнаа огромни успеси. Ние, учениците од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо од Делчево, по втор пат учествувавме на меѓународен ораторски натпревар Balkan Voices, во кој што го освоивме првото место. Ова навистина беше еден голем предизвик за нас, кој сите храбро го прифативме. Запознавме многу врсници од другите држави кои што учествуваа на натпреварот и се надеваме дека понатаму ќе продолжиме и ќе освојуваме уште поголеми успеси. Од нашето училиште учествуваа седум учесници, меѓу кои двајца од прва, тројца од втора и двајца од трета година. Учениците од прва и од втора година учествуваа во категоријата на помлади учесници, додека од трета учествуваа во постари. Четири учесници успеа да се пласираат во полуфиналето, а двајца да се пласираат во финалето, од кои едниот го освои шестото место, а другиот го освои првото место.